Обвинителството контра Кривичниот суд, надлежната јавна обвинителка за предметот Жан Митрев Искра Хаџивасилева, не го повлекла предлогот со кој се забранува продажба на приватната клиника, велат од ОјО за Алфа. Од таму потенцираат дека судот ја донел одлуката со која биле укинати сите мерки за обезбедување на имотно-правните барања за овој случај. На ваквата одлука Хаџивасилева вложила жалба, што била прифатена од Кривичниот совет. Решението било укинато и предметот вратен на повторно одлучување. На 9.1.2023 година надлежниот јавен обвинител не донел никаква одлука за повлекување на мерката забрана за оттуѓување на удели во клиниката Жан Митрев. Напротив, на тој датум судија на претходна постапка од Основниот кривичен суд Скопје донесе решение со кој го одби предлогот на Основното јавно обвинителство Скопје и ги укина сите предложени мерки за обезбедување имотно-правни барања поднесен уште на 16.11.2022 година, вклучувајќи ја и таа мерка. Ваквиот одговор на обвинителството е спротивен од оној на Кривичниот суд, од каде велат дека обвинителот го повлекол предлогот со кој се забранува оттуѓување на приватната клиника, а на сила останале замрзнатите сметки на Митрев, како и забраната за продажба на имот во Битола. Во однос на забраната за оттуѓување на имотот во правното лице, јавниот обвинител го повлекол овој предлог со образложение дека истото е со цел да не се компликува постапката пред судот, почитување на правата на обвинетиот, па по оценка на обвинителството, оваа мерка е повеќе непотребна. Од обвинителството велат дека по завршувањето на истрагата веќе немале можност да бараат забрана за продажба на клиниката Жан Митрев. Со оглед на фактот што во меѓувреме истрагата заврши, обвинителството во следниот предлог немаше веќе можност и потреба да ограничува сопственичко право, туку побара замрзнување на една недвижност и точно утврден износ на банкарските сметки за да ги заштити правата на оштетено побарување на пациентите. Од обвинителството за Алфа велат и дека е отворен предмет под допрен глас по тврдењата на доктор Жан Митрев во гостувањето во вечерното шоу на Богдан Илиевски на Алфа, каде кажа дека Зајав и Филипче во време на ковид пандемијата барале начин како да дојдат до сопствеништвото во неговата приватна болница, пошто била тргната забраната за нејзина продажба. Најспорно според тврдењата на доктор Митрев е што една недела откако на Филипче и Заев им кажал дека не може да ја продаде болницата дури да сака, бидејќи има забрана за оттуѓување, одлуката била променета и забраната била тргната.